Објектите на градинката ќе штедат енергија. Пет клона ќе добијат термоизолационни фасади. Проектот за енергетска ефикасност се реализира со пари од Европската Унија за прекугранична соработка. 82.000 евра ќе бидат искористени за поставување на термоизолационни фасади за енергетска ефикасност во пет објекти. Тоа се клоновите во детската градинка Димче Мирчев 2, 3, 4, 5 и 6. Останатите средства се наменети за меѓугранични средби, организација на настани, изработка на нова техничка документација за енергетска ефикасност, се мисли на елаборати и студии, со кои Општина Велес во иднина повторно ќе може да аплицира за добивање на дополнителни средства од европските фондови. Проектот за прекугранична соработка се реализира со Општина Прилеп и три општини од Грција. За овој вид соработка Европската Унија одобри 800.000 евра. За поставување на термофасади во градинките се предвидени над 100.000 евра, а со свој пари учествува и Општината, ќе инвестира 22.000 евра. Инаку во рамки на проектот ќе се отвори и Канцеларија за енергетска ефикасност, каде ќе има и едно вработување. Општина Велес ќе добие и опрема за отварање на Канцеларија за енергетска ефикасност, односно компјутер, канцеларијски мебел, во која за во време трајањето на проектот исто така ќе има се обезбеди едно работно место додека се имплементира проектот. Доколку не се реализира некој од проектите кои ги добиле општините, предвидени се и резервни, така Велес се подготвен да аплицира преку јавното комунално предпријатие и Вардарскиот плански регион. Прва резерва на сите проекти е Дервен. Со грантот, доколку би го добил, доколку некој не се оствари, од 248.000 евра, додека исто така и Вардарскиот плански регион има добиено грант, кој што е, ќе се имплементира во неколку општини, тоа е во висина од 270.000 евра. Проектот за прекугранична соработка, кој предвидува буџет за енергетска ефикасност, е насловен EnergyNet. Во него се вклучени грчките општини Лерин и Хераклеа. Инаку од локалната самоуправа велат дека општината континуирано работи на унапредување на енергетската ефикасност во објектите кои се во нејзина надлежност. Градоначалникот Шадиев објаснува дека во изминатиот период во повеќе училишта се заменети прозорците, а се инвестира и во модернизација на парното грејење. Надеж има, но состојбата на лице место покажува дека годинава црквата Свети Кирил и Методи најверојатно нема да се освети. Храмот е со големи димензии, па фреско живописувањето оди по полека. Владиката Агатангел не губи надеж, вели дека можеби сликарската тајфа ќе заврши со работа. При последниот увид работите биле при крај. Временските услови и лошото време засега им се најголем противник. Се работи уште на надеж. Јас мислам тешко дека ќе биде оваа година. Но се надеваме, зависи од луѓето што работат. Митрополит по Вардарски вели дека останува на ставот дека црквата не треба да се отвори се додека комплетно не биде завршена, затоа што ако во неа отпочнат литургии и богослужби, многу потешко ќе се заврши до крај. Но ќе се заврши. При крај сме. Мислам дека при крај сме и подобро да почекаме уште месец-два него да земеме да отвориме после скелиња да ставаме. Ќе почнат венчар и ќе почнат народ да се дојде и... Ти не може да работат луѓето. Црквата Свети Кирил и Методи во Велес е дело на архитектот Тодор Паскалио од Охрид. Таа е во византиски стил, еднокорабна, со кршен камен и камбанарија која е надвор од објектот. Иконостасот во Велешката црква има димензии од 10 метри во висина и 5 метри ширина. Направен е од парено ореово дрво, а го изработи копаничарот Любомир Бисин. Ќе се засилува комуналната служба во Велес. Општината најавува вработување на двајца комунални редари. Локалните власти утврдиле дека постојано се уништува урбаната опрема, се кршат клупите, корпите за отпадоци, се уништува градското зеленило и цветјето. Во наредниот период по завршувањето на изборите, негде од септември месец ќе почнеме со примена, уште побараме да се појача службата со уште двајца комунални редари кои ќе бидат облечени во соодветни униформи, согласно законските прописи ќе испаѓаат на терен и ќе имаат право да одредуваат и да контролираат ситуацијата каква е на теренот. Тоа ќе го направиме многу брзо.
Неодамна беа украдени и розите кои што туку беа засадени. Само ден по акцијата Македонија земја на цветето беа откорнати стотина рози. Случајот го расчисти полицијата. Двајца велешани заработија пријави за кражби. Украдените рози ги продавале на градскиот пазар. Имаме проблеми со ново на насадените рози, веќе околу 400 се украдени од местото кај што беа насадени. Точна ви е констатацијата, кажав, ние повторно ќе ги санираме многу брзо сите тие оштетувања што се настанати на урбаната опрема. Јас уште еднаш ќе напоменам дека само минатата година околу 16-17 тилјади евра во еден квартал потрошивме за реновирање на урбаната опрема. Од локалната самоуправа велат дека секоја година се инвестираат значителни средства во обнова на урбаната опрема и покрај ова за многу кратко време таа повторно се уништува. Поради ова, локалните власти утврдиле дека се необходни казни за сторителите. Затоа во иднина урбаната опрема ќе се штити со дополнителен број комунални редари. Покачување на висината на пензиите за 21% во наредните 4 години. Ова е главната порака која денеска присутните во Сдруженијето на пензионери ја добија на средбата со носителот на кандидатската листа за пратеници на ВМРО-ДПМНЕ во третата изборна единица Никола Тодоров. Освен ова, тој им вети дека ќе продолжи реализацијата на проектот за бањско-климатска рехабилитација. Констатиравме дека овој проект е добро поздравен и искористен од страна на пензионерите и заради тоа се одлучивме како политика да продолжиме со имплементација на овој проект и да продолжиме да овозможуваме за пензионерите во Република Македонија бањско-климатско лекување. Како нов проект Тодоров пред пензионерите го представи бесплатниот превоз со македонски железници еднаш во месецот, а по 3000 пензионери годишно ќе имаат можност да одат на бесплатен викенд во некој од туристичките центри на државата. На овие 3000 пензионери им овозможиме годишно, им овозможиме бесплатен превоз, бесплатно ноќевање и два полупансиона. На тој во некој од овие туристички капацитети кои што ги имаме во Република Македонија. Фокусот ќе биде на пензионерите кои што имаат пониски пензии. Освен со пензионерите, Тодоров Ѓорчев и кандидатите за пратеници од ВЕРЕС денеска остварија средба со младите. Тие им ги кажаа нивните ставови околу дисперзираните студии, новите насоки за студирање и воопшто како им е организиран животот во градот. Во текот на денешниот ден, кандидатите за пратеници извршија обиколка на започнатите капитални проекти во градот, а еден дел од денот, од врата до врата на граѓаните, им ја презентираа изборната програма. Комплетно се реновираа оделенија во болницата и се обезбедија со медицинска апаратура во вредност од 2,7 милиони денари. Со инвестиција од 2,5 милиони евра целосно е реконструирана болницата во Есеново. 7 нови медицински возила доби итната медицинска помош, рече Ѓорги Коджабашиев, кандидат за пратеник на ВМРО-ДПМНЕ. Поддршката за развојот на македонското здравство ВМРО-ДПМНЕ ќе ја продолжи и во наредниот 4-годишен период. Меѓу вкупно 79 проекти од областта на здравството, во новата програма предвиден е и проектот за воведување на фако-методата за операција на катарактата во Велешката болница. Ова метода представува модерна, современа хирушка интервенција во третманот на катарактата, за која не е непотребна хоспитализација на пациентот. Во програмата на ДПМН од областта на здравството предвидено е отворање на 5 центар за рано откривање на малегни заболувања, нови лекови за рецепти достапни за пациентите, како и комплетно електронско работење на Фондот за здравствено осигурување на целата територија. Предвиден е и проект со кој ќе бидат опфатени здравствените работници, работени во јавните здравствени установи, со средно стручно образование, а кои во меѓувреме имаат завршено високо стручно образование во метрајање од 3 години. Нивки им се возможи признавање на завршеното образование и систематизирање на работните места со високо образование. Програмата на ДПМН е предвидува и временска рамка за реализација на овие проекти, кои ќе бидат во функција на подобрување на здравствените услуги.
Ракометарите на Борец продолжија со добрите настапи во пролетниот дел од сезоната. Серијата без пораз ја продолжија на 7 надпревари, откако на гостувањето во Гостивар ја победија Јехона со 25:33. Последно пласираниот тим на табелата се покажал како добар добакин на теренот, но и надвор од него. Од Борец не кријат дека имале одличен пречек. Средбата беше решена уште во првото полувреме, кога Велешери направија разлика од 8 гола и до крајот успешно ја задржаа. На надпреварот, стандардно, кај Борец најдобар поединец беше Зоран Стојановски, кој постигна 12 гола, а Ацеристевски даде 8. Добрите резултати го донесува Борец на делба на второто место на табелата, кое води во бараж за влез во Суперлигата. Работнички, Младост и Борец се трите екипи кои се во конкуренција, но засега скопскиот тим е во најдобра позиција, бидејќи има одиграно 2 надпревари помалку.